8000 дози од Србија се најверојатно првите вакцини против ковид-19 што ќе дојдат во Северна Македонија. Српскиот претседател Вучиќ денеска ги потврди најавите на премиерот Заев дека Белград мал дел од своите вакцини купени од Пфајзер ќе одвои за земјава. Nešto na prirodan i pristojan način da konstatujem. Би сакал нешто да констатирам, дека нам нема ништо да ни вреди да бидеме здрави, а луѓето во соседството да имаат безброј проблеми. Можеме да бидеме среќни само ако и соседите се среќни и задоволни. Секако треба некому да му помогнете кога му е тешко. Колку што можеме да помогнеме, ќе помогнеме. Тоа е и снаодливост на премиерот Заев, кој бараше и се бореше за својата земја да обезбеди нешто. И мислам дека ова не е само пријателски, братски потек кон народот во Северна Македонија, туку тоа ја покажува и нашата одговорност, дека не живееме во затворен сад, туку дека мора да размислуваме и за нашите соседи, како што сум сигурен дека и тие нам би ни помогнале. Деталите, кога и како би се транспортирале вакцините, ќе се договараат на министерско ниво во наредните денови. Според најавите на владата, во февруари директно од американски Пфајзер ќе дојдат околу 6000 дози, а во март и во април таа количина би се зголемила на 17.500 месечно. Европската унија денеска ги потврди најавите дека финансиски со 70 милиони евра ќе го помогне процесот на купување вакцини за Западен Балкан. We will provide grants for 70 million. Ќе обезбедиме грант од 70 милиони евра за Западен Балкан, за регионот да може да купи вакцини од земјите членки на Европската унија. Работиме и со Светската здравствена организација да обезбеди итна поддршка од 50 милиони евра за вакцинска подготвеност на Западен Балкан и за земјите од соседството. Здравствените власти во земјава имаат амбициозен план преку три начини: КОВАКС механизмот, директни договори со производителите и помош од земјите членки на Унијата да обезбеди околу 2,4 милиони дози. Оваа количина би била доволна за вакцинирање и ревакцинирање на 1,2 милиони граѓани или околу 60%, што е доволно за создавање колективен имунитет. Но засега сѐ останува на планирање. Во Северна Македонија не е дојдена ниту една доза од вакцината против ковид-19. Во соседните земји, Србија, Албанија, Грција, Бугарија, вакцинирањето веќе тече. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.